До сега имаме информација во трите општини има над 850 пријавени штети на лични приватни објекти, а истовремено се смета дека ќе биде потребно да се провери статиката на одредени јавни објекти, како што се училишта, градинки, цркви, џами, посебно во постариот дел на Охрид, кои што би можеле да имаат претрпено некои оштетувања, но не мора веднаш и да се видливи. И затоа цениме дека со ова пратениците од Охрид пропуштија можност да алоцираат мала сума, но сепак важна сума на средства, која што ќе може после проценките на овие штети да им биде од помош на охридјани, стружани, ресенчани.